Македонска ракометна легенда, на позиција голман со местоположба во Барселона, во истоимениот најтрофеен тим. 1598 километри од далеченост меѓу Скопје и Барселона не се препрека за да го видиме Борко Ристовски во денешниот бекстејдж. Во светски познатиот дрес за кого потпиша 2-годишен договор. Веднаш после 3-часовниот тренинг, Борко е тука за нашиот разговор. Конекцијата е добра, а ние подготвени. Најпрвин за почетоците и одлуката меѓу ракометар или голман. Па добро, на почетокот не ни знаев нели на која позиција ќе настапувам и сосема случајно нели во школо, нели наставникот ме стави на гол и од тогаш некако ми се роди таа желба да бидам голман и да настапувам на оваа позиција. Мислам дека голманската позиција е единствената позиција. Има премногу притисок, да, точно е, меѓутоа има и работи кои што мене ми се свијат, а тоа е да бидете во ситуација да одлучувате за еден надперар или ќе бидете херој, или не, сите ќе критикуваат вас, така да. Сосема случајно ми се роди желбата за голманската позиција и, како што кажа претходно, не сум сгрешил, не сгрешив и до ден денеска сум на таа позиција, сосема задоволен од она што имам постигнато од својата кариера и не би ја менувал оваа позиција сега. За голманската позиција на великанот Барса, тој подпиша 2-годишен договор. Каже ми, сега играш за најдобриот тим на Шпанија, Барселона. Какво е чувството да се игра во тој тим? Па добро, може би најдобриот клуб на Шпанија е премал збор, може да се каже кај најдобриот клуб на светот. Чувството е, задоволството е огромно. Оно што јавност или луѓето не го знаат е дека се работи пеколно, притисокот е страшен и ако сите мислат дека Барселона ги добива сите оние надпревари кои што ги играме шпанското првенство лесно, делумно е точно, делумно не е точно, затоа што има огромен притисок да на секој надпревар морате да одиграте добро, да одиграте 100%, да победите и да биде најдобри. Така да, задоволството е огромно и да се биде дел од овој колег, меѓутоа исто така од друга страна и врските се огромни и притисокот е огромен. Така да, се наоѓа на средина некој си баланс кој што ги дава тоа задоволство и обрски. Знаеме кој друг македонец му прави друштво на Борко во Барселона. Тоа несомнено е нашиот најдобар десен бек, Кирил Лазаров. Колку има нивна заедничка дружба на теренот, а колку приватно? Па добро, на терен не може да се дружиме кој знае колку, затоа што нели, неговите обрски се едни, моите обрски се сосема други. На тренизите тој е на едната страна од теренот, јас сум на другата страна од теренот, така да на тренизите сме противници и немаме многу и кој знае колку време за дружење, и тоа надвор од теренот нормално дека се дружиме, дека секое слободно време кое што го имаме, пробуваме да го искористиме, да испиеме некој кафе, да отиеме на заеднички ручек и да го надоместиме она што ни фали. Генерално кажено од Македонија, тоа е нели да седнете на кафе со пријателите и нормално да разговарате. Ристовски е единствениот македонски ракометар што играл во трите најсилни лиги во светот: Германија, Франција и Шпанија. Кажи ми колку ти се допаѓа Барселона, дали веќе почна да зборуваш шпански и како си прифатен како македонец таму? Па добро, јас зборувам шпански многу одамна. Малце да не испадне дека се фалам, тоа е шпански што зборувам скоро како македонскиот, знам перфектно да зборувам, да чиршувам, така да не беше некоја потешкотија да се привикнам на начинот на живот во Барселона. Што се однесува до град Барселона, можам да кажам дека е стварно прекрасен град, има многу работи кои што може да се видат, многу историски делови на градот кои што треба да се посетат и кои што ќе останат запамти во моја страна за целиот мој живот и од таа страна морам да кажам дека сум презан на слона. Што се однесува прашањето дали како сум прифатен, морам да признам дека сум изненаден от тоа како сум прифатен во Барселона, затоа што
јас претходно имам настапувано во Германија, во Франција, во Катар, значи многу земји. И познавајќи го шпанскиот менталитет и народ, и покрај тоа познавајќи го шпанскиот менталитет и народ, јас сум поприлично изненаден затоа што верувале или не, јас се чувствувам како да сум тука повеќе години, а не само 5 месеци. Но само дома си е дома. Па добро, нема кој знае колку време нели за посета на Македонија. Меѓутоа, она што можам да кажам дека ми фали е нели нашата традиционална храна, кафето со пријателите и многу да се мислам. Кога имам време, секогаш дека со задоволство посетувам Македонија. И со навршени 34 години, Борко се наоѓа во групата Ергени меѓу спортистите. Дали може би има некоја шпањолка во неговиот живот? Па добро, важам за Ерген се уште, затоа што мислам дека според мене не влагам во тој стереотип на македонци кој што нели мора да се ожените или да се омажите за 30 години, малку се скокам од таа рамка. И мислам дека за мене е многу поважно да се најде правата личност, квалитетна личност со која што ќе ми поминете остатокот од животот, отколку нели да се бркаат тие стереотипи дека мора да се ожените, да најдете правата и такви работи кои што кај нас се вообичаени. Што се однесува до второто подпрашање, мислам дека има македонка во мојот живот, така да не се одрекувам јас сам. Дали ќе откриеме или не, сепак ќе остане тајност? Па мислам дека нема потреба да се мешаат приватниот живот со работата и најдобро е кога својот приватен живот го држите на страна, што е можно тоа повеќе. Единствено што можам да кажам дека сум сега за сега среќен, задоволен, што ќе донесе минатата. Во тек е светското првенство во Франција, во кое се забележаа многу изненадувања. Во полуфиналните надпревари, на кого типува Борко за светски шампион? Па добро, мој тип или мој фаворит веќе во оваа фаза, која што не е Македонија, беа Германија и нормално Шпанија, меѓутоа и двете се надвор од светското првенство. Така да мислам дека Франција е во овој состав и во овој квартет без конкуренција. Единствено, според мене, Словенија може да биде доволно опасна за да направи некој изненадување до репутацијата на Франција. Сите останати мислам дека се далеку послаби од француската репрезентација и мислам дека французите ќе немаат некои поголеми проблеми да ја освојат ова. Борко Ристовски продолжува да бележи успеси во својата кариера, а ние сме секогаш отворени за поддршка. Затоа за крај, еве што ќе и порача Борко на македонската јавност. Бидете здрави, среќни и работете го на што ви исполнува. За Бекстејдж од Барселона, Борко Ристовски.